едно куче. Кучето му пцовисало и си купил гроб и го закопал. Си бил еден поп, си имал едно куче. Здраво. Куче, ами здраво, ако било здраво, не мога да пцовиса. Си бил еден поп. Чекай, кој да пцовиса? Па кучето е? Кој е куче, бе? Кој е куче? Од попот. Леле, од кој поп, бе? А тој што имал куче. Чекай. Слушај, ти можеш на кучето главата со ориз да му ја јавиш? Откачи го гледаш дека не е здрав. Ако било здраво, не мога да пцовиса, бе, ајде. Кој? Па кучето. Кој е кучето? Од попот, бе! Леле, си ти мајка не го прачува од кој поп ке ти рече тој што имал куче. Па тој што имал куче, ако не имал куче, не те можело да му пцовиса, нормално. Живи мајка, ово е луд. Не, живи татета не си. Абе, ако не си, зошто вртиш околу тоа куче како Европска комисија ова за помирување околу Југославија? Сеќајте, затоа што ја открив глобалната одбрамбена стратегија. Доста бе, смири се, гледај колку абсурд тук си, бе. Како да го правил муповец. Жими себе чесен збор. Открив како да ја заокружиме глобалната одбрамбена стратегија. Јас ќе ти кажам. Знаеш како? Како? Со нула! Со нула ќе закружиме твојата интелигенција. Слушај вака, види вака, ако не нападне некој надвојшен агресор, ќе не брани армијата? Да, ќе не брани. Да. А кој ќе не брани од армијата? Специјалците. А кој ќе не брани од специјалците? Од специјалците ќе не бранат територијалците, а? Што мислиш вака, јас скромно, јас сум геније, чим се. Полека бе, Евгеније, полека. А од територијалците кој ќе не брани? Од територијалците, па ќе не паравоените формации? А од паравоените формации кој ќе не брани? Па од паравоените формации ќе не брани последниот беден на одбраната, народот. А од народот кој ќе не брани? Да, од народот кој ќе не брани? Од народот се знае кој ќе не брани армијата. Види вака, си бил еден поп, си имал едно куче, кучето му пцевисало и си купил гроб, го закопал, си бил еден поп, си имал едно куче и си... Не!